Най-отговорно твърдам, дека нито свестно, нито несвестно, нито со сторување или несторување, не сум ја злоупотребила должноста која во моментов се уште ја извршувам. Катица Јанева тврди дека е злоупотребена. Една недела помолкот шефицата во оставка се појави пред јавноста и обвини дека Боки 13 ја злоупотребил незината функција кога барал рекет, бидејќи синот бил вработен во неговата телевизија. Никогаш не сум криела дека мојот син работи во еден ТВ и дека заради описот на неговото работно место е на дневна основа и комуницира со лицето. Но ова најзначи дека некој стекнал право да ја злоупотребува мојата службена должност и овластување за евентуално да остварува одредени привилегии или да превзема незаконити действија. За жал, подолг временски период до мене допираат гласови дека не само лицето Бојан Јовановски, туку и многу други, без да знам, го злоупотребуваат моето име и презиме за различни цели. Нецели 7 минути читаше напишан говор. Порача дека свесно се повлекла и не коментирала за да не врши притисок врз истрагата, но го следела јавниот линч. Зошто била мета на синхронизиран напад, ќе покажале 10 истраги кои како шефица на СЈО ги затворила. Убедена сум дека токму тие предмети ќе ја дадат одговор на јавноста зошто некој со сите сили се обедуваше да го спречи мојот реизбор и со невидена медиумска хајка се обидува да го загрози кредибилитетот на СЈО. Откако го заврши говорот, Јанева се повлече без да одговори на ниту едно прашање. Од денеска најавила и дека го прекинува боледувањето. Утрово пак незината колешка која ја води операцијата рекет соопшти дека и го пронашле и вториот телефон, за кој синот на Јанева тврдел дека е изгубен во Белград. Обвинителството со издадено барање до мобилните оператори за следење на имеј, меѓународен идентитет на мобилна опрема на телефонот. Го пронајде мобилниот телефон кај друго лице, пошто со наредба на судија на претходна постапка телефонот е одземен. При тоа лицето изјави дека телефонот е добиен на подарок. Обвинителството за гонење организиран криминал се уште не соопшти каква била улогата на Катица Јанева во случајот рекет. Русковска на ТВ интервју потврди дека има снимка на која се гледа и слуша како се бара рекет од Орце Камчев, а во еден дел од разговорот на интерфон е вклучена и специјалната обвинителка.